На фудбалските игралишта кај Сиви Доми во детската градинка Павлина Велјанова кај Панагјурот беше одиграно првото коло од 13-тиот поред Петровденски фудбалски турнир. Во групата А најсилен впечаток остави екипата на кафе бар Елемент. Убедлива беше и Европа 92 Сиви Дом, додека над преварите од Б групата донесоа поголема неизвестност. Резултати од првото коло. Група А, Кокотекс Елемент 1:8, Македонија Горни Подлог Каледар 6:5 и Европа 92 Сиви Дом Кум 3:0. Група Б, Бели Весели Момци 2:4, Автоекспрес Балканукс 2:3 и Кул Пикадили 2:2. Надпреварите од првото коло има солидна посетеност со страна на публиката, иако просторните услови за следење на надпреварите не се идеални. Надпреварите од групната фаза ќе се играат заклучно со четврток. Тогаш ќе се знае кои две првопласирани екипи ќе обезбедат учество во полуфиналето. Тоа на програмата е в петок.